Во срцето на Балканот се наоѓа земја богата со историја, култура и потенцијал. Иднината почнува дома. Претставуваме 32 изворени личности, симболизирајќи ги 32-те години независност. Визионери, креатори, двигатели на идните промени. Придружете ни се додека ги истражуваме нивните успеси, идеи и предизвици, да насликаме слика на нација во подем. Јас сум Христијан Ковачевски од Унипласт Струга, фирма основана 86-та година од страна на мојот татко Борис Ковачевски. Работаме со армиран полиестер за автомобилска индустрија, исто така произведуваме чамци, произведуваме технички производи за домашен пазар, континуирано имаме развој на нови производи. Од средината на 2022 година соработуваме со ИФЦ, која е дел од Светска банка и нуди поддршка на економиите во развој. Во склоп на проектот добиваме консултантска помош од фирма од Британија, која што има долгогодишно искуство во креирање на долгорочни стратегии и подобрување на производните процеси. Унипласт беше избрана како една од двете фирми што покажа потенцијал за развој во Македонија, за зголемување на извозот и ширење на мрежата на добавувачи во автомобилска индустрија. Мојата секојдневна посветеност е поттикната од поривот за максимално искористување на ресурсите, како на временски, така и на човечки ресурси и ресурсите во погон. Во иднина Македонија ја гледам како еден од главните извозници на електрична енергија добијани од обновливи извори. Со 220 сончеви денови во годината и со добра хидрологија, Македонија има потенцијал во голема мера да извозува електрична енергија. За ова да биде овозможено, потребна е релативно мала инвестиција во инфраструктура, како и посветеност од страна на нашите лидери, за да го отворат патот кон оваа светла иднина. Верувам дека Македонија има потенцијал за развој и раст, затоа што имаме напредни фирми, вредни луѓе, кои што ја трасираат иднината накај светлиот пат. Потребна е поголема иницијатива, како од владата, така и од стопанството, за да овие резултати да бидат повидливи. Македонија е уникатна по својата култура, традиција, искрениот и топол народ, начинот на кој што семејството се собира и живее заедно, семејните прослави и семејните песни. За мене е успех кога една ваша идеја ќе го виде светлото на денот. Кога нешто ќе замислите, почнете да работате на него и кога коцките од мозаикот сами по себе, нормално со многу труд, ќе се поредат на специфичен начин за да се отвори целата слика.